При крај се градежните работи на новата детска градинка која се прави во населеното место Удово во општина Валандово. Објектот кој е изграден веднаш до основното училиште е инвестиција на локалната власт, а се градеше во текот на летото. Остануваат уште неколку завршни работи и опремување на внатрешниот простор на градинката со инвентар. Значи, чекаме набавка на опрема и инвентар, која што се обврза да ја набави Министерството за труд и социјална политика. Инаку до крајот на август месец веќе имавме решение за отпочнување со дејноста, со тоа што се чекаше само набавката на опрема и целиот инвентар, кој што ќе го финансира, значи, Министерството за труд и социјална политика. За сега децата од Удово се згрижени во градинките од околните населени места, сѐ додека да се создадат сите потребни услови да бидат примени во новата градинка, која како и останатите ќе го носи името на централната градинка Калинка. Се надеваме дека во почетокот на октомври, односно октомври и до крајот на октомври веќе ќе бидат примени дечињата кои што претходно по проект се планирани по потреба од родителите, а со цел да ги задоволиме потребите на децата и родителите и во селските населени места и да ги изедначиме правата на децата како во градовите, така и во селските населени места. Визијата на нашата градинка за прифаќање на деца во место на живеење започна уште од 2005 година, кога за прв пат се отвори градинка во Пирава. Детска градинка има и во селото Јосифово, каде се згрижени 40 деца, а во Пирава во моментот има 25 деца, додека капацитетот е за 30. Новата градинка во Удово е предвидено да прими 40 деца во две занимални, кои ќе бидат распоредени во групи од 2 до 4 годишна возраст и од 4 до 6 години.